За озборувачот како нарушувач на довербата. Кој оди да озборува, издава тајна, но верниот човек ја чува тајната. Книга Соломонови изреки, 11-та глава, 13-ти стих. Зборот има двојна сила: да гради, но и да разорува. Оној што лесно ја разнесува туѓата тајна, ја ранува довербата и го нарушува ткивото на заедништвото. Озборувањето честопати се претставува како безопасен разговор, но зад себе остава траги на недоверба и раздор. Наспроти тоа, верниот човек знае дека молчењето понекогаш зборува погласно од 1000 зборови. Тој не ја чува тајната од страв, туку од почит кон другиот. Затоа и светиот Јован Лествичник лаконски ќе забележи: „Молчењето е мајка на мудроста.“ Кој оди да озборува, издава тајна, но верниот човек ја чува тајната. Книга Соломонови изреки, 11-та глава, 13-ти стих.